Стадион. Емисија за вашата вистина. Жал ми е што се случува се тоа, затоа што требаше и сега да биде промотивна. Зошто? Затоа што имаме нова програма. Новата програма, не знам дали гледачите, слушателите се сеќаваат. Епа, ајде почнеме обратно со новата програма, ајде. Да. Значи, без разлика дали се сеќавате, да. Имаше три дена заглавени на Европскиот Совет во Брисел, три дена се заглавија, не може да најдат решение за парите, нели, со ковид-кризата. Така што регулативата на Европската комисија тогаш беше земена под лупа и се направија кратења во речиси сите фондови. Единствен фонд кој што куртули, и не само што куртули, кој што доби повеќе пари од колку што беше предвидено, тоа беше Erasmus Plus. Значи единствено, кај нас немаше никакви кратења на фондовите. Во регулативата, нацрт регулативата на Европската комисија, предвидено беше да има 30 милиарди евра за следната финансиска перспектива, која што почнува од година, практично 2021, и ќе трае до 2027. И тоа е двојно повеќе од колку што има сега. Сега има 14,7 милиарди. Она што се договорија практично на Европскиот Совет е дека Erasmus Plus во следната финансиска перспектива ќе има 28 милиарди, што е малку повеќе од двојно, ако се земе предвид фактот дека Обединетото Кралство веќе не е држава членка. А голем дел од средствата паѓа на Обединетото Кралство, затоа што е голема држава. Да. Така што тоа е добрата вест. И ви покажува неколку работи. Прво ви покажува дека програмата е многу добра и добива признание од сите институции во Европската Унија. И покрај ковидот, образованието приоритет останува. Абсолутно, абсолутно. Значи и не само тоа, доку се придава важност на образованието. Европскиот парламент беше еден од тие кој што туркаше за тројно повеќе пари. И сега водете сметка на една многу битна работа. Кога зборуваме за образование, ние не зборуваме за турање на асфалт, па ќе трошиме милиони евра преку НОИК на асфалтирање улици. Ние зборуваме за мобилност, зборуваме за соработка. Тие се двата клучни зборови кога зборуваме за Erasmus. Тоа значи нема опрема, нема градење објекти, градежни објекти, нема ништо. Зошто? Многу едноставно. Затоа што образованието е надлежност на државите членки. Практично не е надлежност на Европската комисија. И сега државите членки се обраќаат кај Европската комисија и викат на Европската комисија: ево, ете толку многу пари ви даваме на располагање, смислете како ќе ги ставите тие пари во функција за ние да можеме да соработуваме меѓу себе, да можеме да ги сближиме нашите образовни системи до нивото каде што можат да се сближат, да може полесно да си ги признаваме квалификациите, меѓу себе да си ги запознаеме образовните системи, нашите деца да патуваат од една држава во друга затоа што кога се враќаат назад носат со себе и друго знаење кое што не можете да го научите од учебници, и се со цел за да се зголеми. Што значише или што значи тоа за Македонија? Колку до сега имаше во обрт, така да се зазам, значи, во оптек пари за таа програма, вашата агенција, колку сега ќе има? Двојно повеќе или? Затоа што е, да ви оправда малку, може би тука е причината, многу пари ќе трошите се. Сега тоа е клучното. Негативна промоција што се случува на програмата, значи не е негативна промоција против мене како директорка на Националната агенција. Не е ни на Националната агенција. Мислам, ние не сме свесни дека практично си ја сечеме гранката на кој што седиме. Сега во овој момент, оно што се случува во Брисел, е дека се калкулира, сега следува процес на програмирање во Erasmus. Значи, ќе се определи која држава, колку пари, во која година ќе добива пари. Тоа ќе опфаќа годините 2021, 2022, 2023, па се до 2027. Сега ќе ги утврдуваат, во првата година се утврдуваат, затоа што во Брисел не зборуваме за 7 годишни буџети. Не зборуваме како кај нас година за година се прави буџетот. И ова се сега се што се случува во Македонија е толку негативно
поднос на тоа колку пари ќе добиеме, што ја сега сум збунета. До сега се зборуваше дека ќе добиеме повеќе од тројно, повеќе од двојно, затоа што јас инсистирав и лобирав последните две години и докажав, не само инсистирав и лобирав. Ево, например, ќе ви кажам, во 2018-та, Националната агенција, според буџетот кој што беше испрограмиран во 2014-та, требаше да добие 6 милиона, 6 и нешто, ево 7 милиона нека бидат. 7 милиона евра. Ни јас успеав да привлечам 3,1 милион плюс од акцијата што се вика размена на училишни. Чи вие на годишно ниво имате околу 9 милиони, така? Не, тоа беше тогаш. Сега успеав во таа акција да повлечам уште 4,6. Значи, дополнително на тоа што тоа беше... Тоа се колку? 13, 14? Да, да. Благодарение на активностите... Вие сте како Фудбалска федерација на Македонија, они имат толкова буџет. За жал, граѓаните тоа не го знаат. И граѓаните не познават... Тогаш не треба да се лутите дека лупата на фокусот на... како се вика тоа, на контрола треба да биде поголема кај вас и дека треба да има ама и критика. Ама јас тие пари ги носам од Брисел, значи не ги трошам од буџетот од кај нас. Да, ама лошо ако ги потрошите, Македонија треба да ги врати. Таква ли е процедура? Не, овие се грантови. Значи овие пари се неповратни и тоа е, ви благодарам што го отворивте тоа како прашање, затоа што се, не... Така реч која и од Европска унија? Грантовите што ги добиваме и што ги делиме на училиштата се неповратни средства. Македонија не ги враќа тие пари. Пари ни ги доделува нас Брисел, за да можат нашите училишта... Ако неправилно се потрошени, кои се реперкусиите? Има многу механизми за да можете правилно... Затоа што правилно... и за предходниот или предпредходниот директор имаше, да, тогаш според информациите на кои што, да, се секам, дека се зборуваше врата 100.000, требало да врати 100.000, мега тоа испадна дека не е тоа така. Не, испадна дека е тоа така. Значи, ето сега он враќала, вие не, ние не треба да враќаме. Ама затоа што тој ги злоупотребил, јас не ги злоупотребив, тоа е разликата. Ама, значи, ако се злоупотребат, се враќа? Ако се злоупотребат, се враќа, се враќа. Велите грантови не се враќа, сега малку е... Ама, чекајте сега, значи, затоа се подпишува договор. Значи, државата подпишува договор со Европската комисија и во тој договор се обврзува де доколку има злоупотреба дека ќе ги враќа. Европската комисија не ја интересира кој раководел со агенцијата. Таа подпишува договор со Република Северна Македонија. А што да видиме јасни сега? Буджетот... Ова за школото, за магарињата, за ако, да, не велам дека е така, меѓутоа, ако е така, се треба да врати државата, гарантира. Да. Ако е така, направена злоупотреба. Апсолутно. Ако е направена злоупотреба, државата... Значи не се неповратни грантови. Трошат како што треба и ако не се дава како што треба. Тие се неповратни грантови. Затоа што училиштето не ги враќа, ги враќа државата. Ха, добро сега, пак ние ги враќаме, исто тие. А, меѓутоа, сега не знам од каде да почнам. Да, повелете. Значи, да почнам од магарињата прво. Не, после тоа ќе продолжиме, зашто сакав само овие работи да ги за почеток, за интро, да имаме некоја. Тоа е, значи, двојна, односно тројна е штетата од ова. Прво, затоа што штета трпи програмата Еразмус. Значи, програмата се во јавноста, се прикажува како програма која финансира сосема небитни проекти, што е тотално погрешно. Особено во период кога Македонија очекува да почнат преговори. Па, значи, граѓаните мора да знаат дека пристапувањето кон Европска унија е двонасочно. Ние одиме во Брисел, меѓутоа мораме на пола пат Брисел да го донесеме кај нас. Тоа значи дека со сите тие држави кои што се програмски држави, а во Еразмус имате програмски држави, ние сме на еднакво рамниште со државите членки. Значи и тука е учествува и Норвешка, иако не е држава членка, да, и Исланд, и Лихтенштајн, и Швајцарија, иако не се држави членки, и Србија стана од лани полноправна членка. Значи сите тие треба практично да соработуваме за да можеме што поскоро и што побрзо да ги решиме проблемите кои што ги има Европска унија. Има заеднички проблеми. Сега ги гледаме сега во новата агенда. Зелената агенда ни е заеднички проблем. Ковидот ни е заеднички проблем. Дигиталното општество ни е заеднички проблем. Несовпаѓањето на трудот, на пазарот на трудот со вештините ни е заеднички проблем. Господин Димова, ќе продолжиме подоста. Имаме една ретроспектива за тоа што представува Еразмус околу работата на агенцијата, што се случувало предходно, какви се состојбите, па има и некои споредби со вакви или слични ситуации кои што беа присутни во јавноста во регионот.
Тоа сепак големи пари се и треба да се каже како се трошат тие пари, затоа што не знам за фудбалска федерација споменав кога се каже и тие имаат многу пари, тие земаат големи плати. Ако вие имате поголем буџет од нив, тогаш луѓето не знаеа дека може би толку пари имате на располагање, па сега го откриваат тоа. И заради тоа така реагираат. Како се трошат тие пари? 15 милиони се многу пари. И со големината на буџетот расте и можноста за злоупотреба и за манипулации и за најразлични мрезбира. Значи вака, тие дополнителни средства што јас ги споменав, тие се средства кои што се предмет на така нареченото Central Clearance, го викаме ние на англиски. Значи, конечното одобрување доаѓа од централата, од Брисел. Затоа што треба училиштата меѓу себе да се договорат и ние секоја од нашите агенции, националните агенции ги одобруваме нашите училишта тука, а потоа од централата ги одобруваме. Зборуваме за средства кои што може да се влечат, значи се на разполагање. И тие се дополнителни средства кои што ние ги повлековме во овие две години. А ги повлековме затоа што јас предходно пристапив кон држање на обуки на наставниците. Значи, обучени се 400 наставници на барање на министерство. Значи, може би треба малку да ја вратам сликата. Кога јас дојдов во Националната агенција, направивме анализа. Седнав и знаевме, излезе нацрт регулативата и знаевме дека двојно повеќе средства ќе има во Еразмус. И јас земав, направив анализа. Ама немаше луѓе кои што знаеа да прават проекти, не беа заинтересирани, имаше... Не, имаше нешто друго, што беше уште потрагично. Значи, кај нас анализата покажа дека кај нас во нашата национална агенција ја има следната тенденција. Бројот на корисниците од година во година ни се намалуваше, а големината на грантот ни растеше. Тоа значи дека ако во 2014 некоја од организациите добиваја, да речеме, просечен грант 30.000, во 2017 речи си истите корисници добиваа грант од 140.000. И парите се троша. Меѓутоа, ако почнете да размислувате што се случува во услови кои имате двојно повеќе пари, а нашата анализа покажа дека сите резервни листи, дури и тие што не поминуваја, Ако ги финансиравме, ние не можеме да потрошиме двојно повеќе пари. И тоа не става во многу лоша ситуација. И јас отидов во Министерство за образование и наука и им кажав дека треба да почнеме да работиме на обука на училиштата, на наставниците, од тука да почнеме, затоа што многу е битно да се запознат со програмата, да се подготвиме за новата програма, каде што ќе имаме многу повеќе средства. Знаете зошто е добро? Затоа што еве сега изнега кој колку пари добил. Ја ретко сум сретнал кој училиште колку пари добило грант, колку потрошило за таа размена за. Затоа што не ги објавуваат пред мене. Апсолутно. А и во ваше време не се сеќавам дека е објавено. Тоа е тоа училиште добило толку пари. Објавено на веб сајтот. Сега издаго 120.000 евра за ова. Значи имавме ние миграција на серверот од последно време, иначе секогаш се објавени. Секогаш биле објавени резултатите. Значи секогаш кој има проблем, технички е проблемот. Значи, не, ама сериозно, тоа можам да ви го докажам, дека стварно мигриравме затоа што има повеќе работа и друго сакам да ви кажам. Водете сметка дека станува збор за два вида на активности. Едните, и зато имаме клучна акција 1. Таа се вика клучна акција 1, таа се мобилности. И тука нема пари за ништо друго, освен за патување. Да, размена на студенти. Мобилност. Едното училиште, ево, например, едното училиште беше угостителско и одеше во Кипар. И тоа беше спорно во јавността, зашто оделе таму во Кипар да се сончат и не знам што да прават. Гостопримство треба да се учи. Така. Не, гостопримството е несекен превод на училиштето кога конкурирале. Кога пишуваат таму, пишуваат хоспителети на американски хоспителети, значи угостителство. Тоа е несекен превод. Меѓутоа, ги имате другите податоци каде што гледате дека учениците, нели воведуваме сега дуално образование. Тоа е многу битно. Значи, сакаме покрај теоријата да се запознати со практиката. И затоа, нашето училиште тука се поврзало со училиштето од Кипар и нашите ученици одат таму на месец дена на обука. Они ќе работат таму.
одат да, да видат како во тие големи хотели. Добре, вака во детали си тие работи да ги објасниме, затоа што може би и многу луѓе и многу... Столе, морам една работа да кажам, затоа што граѓаните не знаат. Тие 54.000 евра не се за училиштето. Тие се за да ги покријат трошоците на хотелот што ќе ги прими од Астана. За учениците? И за учениците да можат таму додат. Оно што го добива училиштето е по 350 евра од мобилност. Тоа значи дека ако училиштето прати 10 ученици, пример, добива 3,5 илјади евра за така наречени оперативен грант. Значи, оперативно со тие 3,5 илјади евра може да си купи компјутери. Значи, јас уште еднаш сакам да нагласам. Агенцијата и јас не се чувствуваме виновни за тоа што се случува. Мобинг во агенцијата нема. Напротив, канам кој сака да дојде во агенцијата, нека разговара, вие сте новинари, повелете, кога сакате. Разговарајте со сите вработени во агенцијата. Ке видите како тие... Значи, пред тоа бевме пикнати во една дупка од канцеларија, плаќавме 4,5 илјади евра кирија за таа канцеларија. Над главата им течеше вода на вработените и стаорци лазеа. Сега имаме добри простори, имат услови за работа и не само тоа, има почит. Колко и има. Што, сега наши простори, тоа се наши простори ги доделени се поранешните канцелари на Созара, значи не се некој луксузно наместени канцелари, добри се, ама не ни треба агенцијата да биде луксузна. Та треба и кај нас луѓешни треба да стапнат и да не се чувствуваат кој ќе влезат во агенцијата дека влагат во некој луксузно здание. Значи тоа е дел од самата филозофија за Еразмус. Инклузивността. Како се завршите тоа со овие? Како ќе заврши тука сме, ќе видиме. Јас се надевам дека институциите ќе можат, ќе имат увид во тоа. Јас сметам и на помошта од Брисел. Стадион. Емисија за вашата вистина.